Преминуваме на третата точка. Отварање на постапки по службена должност за можен судар на интереси. По оваа точка отвараме предмети по следните лица. Предметите ги отвараме по допрен глас. Кажи. Да, по допрен глас. Жарко Симески, брат на пратеник Анета Симеска Димовска, поставен за директор во Здравствен дом Македонски Брод. Бојан Велјановски, син на директор на Македонски шуми од Македонски Брод, поставен за вработен во Македонски Брод, во Македонски шуми. Јовица Матевски, внук на Сашо Тасевски, директор на Бирото за јавна безбедност, вработен како референт во МВР. Катерина Котевска, сопруга на директорот затвор Шутка Ѓоко Котевски, вработена во УJP. Ѓорги Иванов, братучед на пратеник Сашко Атанасов, наставник, вработен како наставник во Основно училиште Гоце Делчев, општина Василево. Зоран Атанасов, братучед на пратеник Сашко Атанасов, вработен како наставник во Основно училиште Гоце Делчев, општина Василево. Соња Лалчевска, керка на пратеничката Татјана Лалчевска, вработена како дефектолог во детска градинка Младост. Дејан Ковачев, сопруг на пратеничка Тања Ковачева, вработен во Акционерско друштво Аеродроми на Македонија. Катерина Хаџиевска Јакимовска, сестра на пратеничка Тања Ковачева, вработена како инспектор за игри на среќа во УJP. Бобан Јакимовски, зет за сестра на пратеничка Тања Ковачева, вработен во Водовод и канализација Скопје. Зоран Ременски, внук на пратеничка Фросина Ременски, вработен во Елем. Никола Шумански, брат на пратеник Славица Митева Шуманска, вработен во Царинска управа Штип. Вера Костова, сопруга на пратеник Сашко Костов, вработена во детска градинка Павлина Велјанова. Радица Солевски, сопруга на претседател на Совет на општина Кочани Томе Солевски, вработена во стамбен и деловен простор. Назим Хани, син на заменик генерален секретаријат на Тахир Хани, вработен во Елем. Нертила Усеини Каба, сопруга на брат на сопруга на Крешник Бектеши од Елем. Катерина Јорданова, сестра на пратеник Кристе Ташев, вработена во Основно училиште Страшо Пинџур, Неготино. Мики Томев, син на шеф на кабинет на Зоран Заев, Мирјана Јанева, вработен во АД стамбен и деловен простор. Ајсел Фезлиу, сестра на министер за локална самоуправа Сухел Фезлиу, вработен во МВР. Ведра Фезлиу, сестра исто така на министерот за локална самоуправа Сухел Фазлиу, вработена во Влада на Република Северна Македонија. Абдул Кадел, внук на министер за локална самоуправа Сухел Фазлиу, вработен, односно напреден во директор за безбедност на железничкиот систем при Министерство за транспорт и врски. Кристина Божиновска, сопруга на Кирил Божиновски, генерален секретаријат на поранешната влада на Република Македонија, вработена во АЕК. Бојана Ѓошева, керка на Елена Ѓошева, претседателка поранешна на Уставниот суд, вработена како советник во АЕК. Слободанка Гиева, керка на Елена Гошева, која била претседател на Уставниот суд од 2013 до 2016 година, вработена во Телеком. Драгица Лепавцова, сестра на Александар Лепавцов, поранешен амбасадор, вработена во АЕК. Сања Димитровска, вработена како државен секретар во, односно била државен секретар во МВР и вработена во АЕК. Мики Цветковски, син на Орце Цветковски, кој бил градоначалник на општина Лозово од 2013 до 2017, вработен во јавно претпријатие за водовод Лисиче Велес. Стојан Пешевски, внук на Орце Цветковски, градоначалник на општина Лозово од 2013 до 2017, вработен како информатичар во општина Лозово. Убавка Дончевска, внука на Орце Цветковски, градоначалник на општина Лозово од 2013 до 2017, вработена како советник во Одделението за локален економски развој во општина Лозово. Велин Николов, братучед на Орце Цветковски, истиот градоначалник, вработен како комунален редар во општина Лозово. Александра Милошовска, снаа на Антонио Милошовски, пратеник, вработена во Управата за јавни приходи. Владо Коруновски, вујко на Антонио Милошевски, вработен како раководител во Агенција за катастар. Станко Коруновски, братучед на Антонио Милошевски, вработен во Централниот регистар на Македонија. Јелица Милошовска, братучетка на Антонио Милошовски, вработена во јавно претпријатие Водовод и канализација Скопје. Дамјан Самарџиски, син на Владко Самарџиски, член на Судскиот совет, вработен во Основниот суд Скопје 1. Живомир Богдановски, син на Владо Богдановски, член на Судски совет, вработен во Основен суд Скопје 1. Ена Реџепагиќ, ќерка на Сеат Реџепагиќ, судија на претходна постапка, вработена во Основен суд Скопје. Александар Тошевски, брат на Анастасија Илиевска, советник за безбедност во кабинетот на претседателот на Република Македонија, вработен во Централен регистар Прилеп. Андреа Илиевска, ќерка на Анастасија Илиевска, советник за безбедност во кабинетот на претседателот на Република Македонија, вработена во Агенција за разузнавање. Ѓорги Чурлинов, син на Билјана Чурлинова, советник во општина Центар, вработен раководител на сектор за јавни набавки при општина Центар. Љубе Јанушев, татко на Игор Јанушев, генерален секретар на ВМРО-ДПМНЕ, вработен во Центарот за управување со кризи. И Верица Јанушева, сестра на Игор Јанушев, вработена во МВР. Констатирам дека дневниот ред е исцрпен, со тоа заврши нашата трета седница. И благодарам на сите. Ако има некој да праша нешто? Па да. Ако има некој да Исто како и по претходните што ги отворив. Кога може да ги очекуваме првите резултати од претходните што ги отворив? Значи, од претходните сѐ уште не сме добиле документи. Штом ќе ги добиеме документите, и ние сакаме час поскоро да ги објавиме резултатите, на сите ни тежат. Значи, јавноста ќе си биде навремено известена. Вие сега што ги набројавте се 40-тина нови случаи? Сега? Па така нешто беа, да. 43. 43, да. А половина се за претходната власт или како се? Па, како што сме обезбедиле од медиуми информации, така. А министерот кој што има сомневање дека злоупотребил и вработувал во училиште, е од која година? Од сегашната година? Која година беше таа? Нема година, тоа е по дојава, по Актуелен министер или од Актуелен министер. Не може името да не. Е, па сега, добро, имате малце. Да. Извинете, господин Бајрами, дали ќе биде изземен при одлучување за дали постои судир на интереси при вработувањето на вашата внука? Јасно е дека ќе се изземам и Предметот кај мене е. Без оглед што во овој случај имаше изјаснување дека нема директен судир на интереси со баџанакот. Во овој случај, бидејќи е во прашање етика и морал, дека така треба да се постапи. И тоа веќе и комисијата го знае, јавноста го знае и за тоа ќе се постапи согласно законот и ставот на комисијата. А до каде се предметите од минатиот пат што ги отворивте? Е, па ги испративме барањата уште пред колку има таму, цела недела. И сега чекаме да ни ги достават документите. Може, Да, да, да. Може. Чекаме документи од нивна страна. Кога ќе се затвори случај, што понатаму? Зависи што ќе се Зависи, да. Зависи од народот. Ќе си земеме став. Исто ќе има седница, ќе слушнете. Може едно Зависи од случај до случај, нели, какви резултати ќе добиеме, сега на памет да збориме, не оди. Едно начелно објаснување во овие случаи. Бидејќи влијание не може да се открие одеднаш без да се спроведува постапка, а за разлика од медиумите и невладините организации, ние донесуваме одлуки, што е правен акт и мора да се спроведува постапка, да се прибира сите тие податоци. Практично, целата работа на некој начин е ревизорска и инспекциска. Ние треба, значи, да имаме време да ги спроведуваме постапките се по ред, од годишни планови до завршување на објавување на огласите. Значи, затоа се отежнува работата и не можеме пред време, пред да се констатира, па тек кога веќе ќе заврши таа постапка, што е главном инспекциска. Бидејќи по мене треба и инспекциските служби да ги следат овие работи. Тек тогаш ќе се утврди дали имало непотизам, влијание и така натаму. Затоа не може така брзо да се. Како и да е, ќе бидете известени за се, како што гледате, работиме отворено и транспарентно за сите резултати. Во интерес на сите да известиме веднаш. Благодарам. И на вас исто.